Под мотото „Здружени да ја елиминираме туберкулозата, никој да не биде заборавен“, денеска во Македонија се одбележува Светскиот ден на туберкулозата. Туберкулозата е заразна болест која најчесто се пренесува преку воздухот, при што се инфицираат белите дробови, но можат да бидат опфатени и другите органи. Првите симптоми се речиси исти со симптомите на настинка и грип. Па првите симптоми се како и сите обично настинки што доаѓаат, температура, кашлица, потење, меѓутоа кога со вообичаената антибиотска терапија не оди, продолжено е, ние тогаш ја правиме дополнителни испитувања. Испитуваме спутум, значи искашлок, на кој што се докажува ацидорезистентни бактерии. Ако се покаже позитивитет, тоа е веќе сигурно се работи за туберкулоза, а ако имаме сомнеж, а не ја докажеме тогаш, тогаш се прават брзи тестови. Најдобра превентивна мерка е правилно и навремено лекување на секој болен од туберкулоза, со што се прекинува ланецот на ширење на инфекцијата. Туберкулозата е капкова инфекција, значи основно е контактот со заболено лице, избегнување на тој контакт. А пошто е капкова инфекција, тоа значи дека треба, тешко може да знаеме, ако не знаеме кој е извор на зараза. Ако сме во една средина каде што знаеме, многу полесно ќе се заштитиме. Зашто? Затоа што ние кога знаеме дека е некој заболен од туберкулоза, употребуваме, нели, маска, знаеме дека тој контакт треба да се избегне, близок контакт. Туберкулозата сѐ уште претставува глобален медицински проблем, пред сѐ во неразвиените земји и земјите во развој. Според податоците на Светската здравствена организација, секоја година во светот се регистрираат над 8 милиони нови случаи на туберкулоза, а умираат над 2 милиони.